Председател на Комисията за прашене на изборите и именуванията на 2 септември, относно вчера, заедно с господина Талал Джафери до обед извещава за утвърдената фактичка состройба по отреден брой 03-133-6 от Съветът на явни обвинители на Република Македония, която се внесува на потегнуване и активиране на член 18 от Закона за специално явно обвинителство, относно активиране на поставка за разрешуване на специално явно обвинител Катица Янева. Според писмената кореспонденция на Съветът на явни обвинители и Събранието на Република Македония, извещаят е доставен на 30 август до Събранието на Република Македония, а допълнително на 31 август е побарана, односно е добия допис за Събранието, с което Събранието се известува дека овој материал е класифициран како доверлив и се упакува од нивна страна препорака да се разгледува во согласност со член 18 став 1, последниот до од тој став на законот, кој што вели дека овој материјал може да се гледа и на затворена седница, односно да се гледа како доволен. Дозволете ми прво да кажам собствен став во однос на ова беше. Повеќе дилеми има околу целокупната седница, но дозволете ми околу ова беше. Чи јас целам дека расправата на комисијата за прашање на изборите и именувањата, во согласност со закон, дали ќе биде отворена или затворена, е единствено право на одлука на самата комисија. Членот 18, став 1, во својот завршен дел вели, извештајот ќе биде достапен на јавност преку комисиите во Собранието на Република Македонија, освен доколку некоја од комисиите не го одложи или спречи објавувањето на дел и на целиот извештај, доколку најде за потребно да се заштитат правата на секоја лице наведено во извештајот или да спречи недозволено влијание по кое било кривично гонење. Тоа значи дека одлуката дали материјалот ќе биде достапен на јавноста или не, не треба да ја носи Советот на јавни обвинители, и треба да ја носи Комисијата за прашање на изборите и именувања. Од тука, јас, во текот на денот, упатам писмо до новиот председател на Советот на јавни обвинители, господин Алчо Колевски, со кој што ќе укажам на оваа одредба од законот и ќе побарам, ќе замолам и ќе класификација на извештајот. Со задржување на можноста, предлогот за заштита на тајноста на материјалот да биде ставено на гласање на комисијата за прашање на изборите и именувањата и одлуката да ја донесе комисијата. Во исто време ќе упатам и покана до господинот Алчо Колевски да биде присутен доколку цели дека е потребно, нема обврска, но доколку цели дека е потребно да биде присутен на седница на комисијата за прашање на изборите и именувањата. Тоа е околу делот на тајноста и доверливоста на материјалот. Седницата ќе биде закажана во четврток во 12 часот во Уставната сала на Собранието на Република Македонија. Да ви известам дека од вкупен број на 13 членови на комисијата, 10 поседуваат безбедносен сертификат, и од вкупен број на 13 заменици членови во комисијата, исто така 10 поседуваат безбедносен сертификат, без можност да се влијае на бројката која што католичките групи прибава да имаат во комисијата. Значи, може со ангажман на делот за замениците членови на место на оние тројца членови кои што немаат безбедносен сертификат да биде со односот на членови на самата седница со право на глас адекватен на оние кои што е примарно, што значи дека комисијата ќе има можност да работи во состав. Исто така, секој пратеник во Собранието на Република Македонија, кој што не е член или заменик член на комисијата, а има желба да присуствува по предпоставка, ако комисијата се одржува за затворен пратеник, ќе може да присуствува исклучиво доколку поседува валиден сертификат
за класифицирани информации. Исто така ми би известен дека одлуката за да седницата на комисијата се одржува за затворени или за затворени врати, се носи со двотретинско мнозинство од членовите на комисијата. Односно 9 членови на комисијата треба да гласаат за предлогот комисијата да се одржува за затворени врати. Исто така, да ви известна за уште една работа, која што е поврзана со членот 18, а тоа е дека треба да се обезбеди согласност од четирите политички партии со најголем број на платеници во Собранието на Републиката да ни се ја рецитирам дел закона. Јас во текот на денот ќе упатам писмо до господинот Тала Чофери со прашање и замолница да ме информира кои се четири најголеми политички партии според бројот на претендентите заставени во Собранието на Република Македонија. Паралелно, после добивање на таа информација, ќе искомуницираме писмено со тие четири политички партии, за да ја добиеме согласноста, за да заедно со заклучокот од комисијата, хипотетички донесен на четврт, да не преюдицира каков ќе биде, да ги имаме обезбедено и согласностите на четирите политички партии со најголем број претенденти во Собранието на Република Македонија. Тоа е околу процедурата, се обидов да одговорам на многу прашања кои што вчера и денес ги добив од вас, од новинарите, да ги систематизирам и да ги појаснам во една изјава. Доколку има други неасноти или прашања, поврзани со оваа тема, го молам поведа. Согласноста е предвидена со член 18 став 1, во ставка за разрешување. Ние сме обврзани како собрание да обезбедиме согласност, како што вели политичките партии се најголем број, четирите политички партии, за да се заврши поставката на темата. Значи, како ви зрачо, ка ви бе практичка, ви бе разрешување и стопиме. Значи, практично, симетрична е поставката и за избор, и за разрешување. Има ли доволно елементи за да можете да извеждат, да можете да изградите мислење во ово прашувам, бидејќи експредседател од Штедијев спомена дека ќе има доволно елементи за да може претендентите да одлучат. Значи, има ли? Според закон и почитувајќи го законам, до сега во Собранието, ово извештај го имаме погледнато, јас сум господин Тала Чофери. И никој друг. Според тоа што можам да го видам, да има предоволно елементи за Собранието да постапам да ги одлучам. Не можам да зборувам повеќе, имам законска обврска да чува степен на доведливост на документот. Но, очевидно е дека има. Што ако председателот на својата најавна комитет не е освоени јавно да се разбира да извеќе? Според закона за класифицирани информации е единствен орган кој што може да декласифицира документ, материјал, е оној кој што го класифицира, односно оној кој што го создава материјал. Јас се надевам, заради тоа што иницијално овој документ во Собранието не е доставен како класифициран, и кој е класифициран да е подоцен. Се надевам дека уште еднаш својот понајам на обвинители ќе обрне внимание, заради тоа што од една страна јас го почитувам ставот подоцна изграда, дека треба да се запазат постапките кои што се поврзани со клиничното гонење спрема јавно специјално јавен обвинител, но од друга страна не станува збор за тема која што може да се поврзе со било какво загрозување на човековите права. Има апсолутно висок степен на јавен интерес кон ова проблематика. И мислам дека јавноста треба да биде вклучена. Значи ми многу од пресудите во Страсбург, на кои што дел од стручната јавност се привлекуваше во минатите 4-5 години, велеа дека секогаш кога се спротивставува јавен интерес на одредени информации, во приватен карактер јавниот интерес има примарно значење и примарна вредност во било која правна поставка. По таа логика се надевам дека прашањето кое што јас денес ќе ги упатам до председателот на својата најавна обвинител ќе добие позитивен одговор и документот се надевам дека ќе биде декласифициран. Во тој случај комисијата може да одлучи дали ќе биде отворена или затворена седницата. Во овој момент мојот личен став е дека ова треба да биде седница со декласифициран материјал за објавување. Доколку да чекам, не да бие во тоа на својата најавни обвинители ќе се одржи седницата? Ќе одлучиме. Јас во оваа поставка не работам сам.
имам континуирани консултации со сите координатори на тренинските групи во Скопелијата и со студентава Чарја. Така да, постапуваме максимално внимателно. Тој на страна, сите сме пратеници од некоја политичка партија, и јас, и студентава Лоджев, и секако координаторите на пратеничките групи имаат и обврска да застапуваат политички ставови, но во оваа постапка ние мораме да покажеме на Скопелијата е орган, за кој што граѓаните ќе може да има некаква доверба дека институционално и процедурално ќе ги почнува поставки. Како ми се да се предам функција? Дали ќе се спрекаме да се бъдат господин за платформа и да се платформа? У тој случај се соочуваме со проблем, за тоа што ако не биде донесена одлука да се затвори седницата, тоа ќе не може да се разгледува материјалот. Ако се разгледува материјалот, мора да е затворена седницата, но сепак за тоа одлучува комисијата, а не по линија на некоја одредба деловник или од закон. Мислам дека најдобро материјал да биде декласифициран, дека тоа ќе биде најдобро и за доверба на граѓаните кон Скопелијата, но и за доверба на граѓаните кон правосудството во Република Македонија, кој што и за кој што не верувам дека било кога овде 29 години имало пониска стапка на доверба, разнесена правна система во Република Македонија. Слушавме снимки во кои што се спомнуваат многу судии, слушавме снимки во кои што се спомнуваат многу обвинители, гледаме поставки кои што се направат закон во рамките на правосудните органи, гледаме двојни стандарди, исто обвинителство на еден начин третира едни странки, на друг начин третира други странки. Мислам дека најдобар лек за полека да го враќаме правосудниот систем на Република Македонија во некои нормални рамки е да обезбедиме јавност во овие разговори. А дали ќе биде отворено и затворено на самата седница? На самата седница. Јас немам право да одлучам за тоа, има право за тоа да одлучат две третини од членовите на комисија. Секако заради материјалот, уште е доведен, ќе биде ставен така да треба на гласање, на како ќе биде одлуката, зависи од членовите на комисија. Материјалот кога ќе има ставање на самата седница на комисија. По основи кои што се дава од комисијата. Материјалот кој е предвиден во законот за незаконите нестручни на и да се сетираме, ќе се задолжи само комисијата, на пленарната седница. Не, на пленарната седница нема да се разгледува извештајот, се разгледува предлогот со комисијата. Да. Тоа значи дека пратениците на пленарна седница ќе разгледуваат материјал доставен од комисијата, а не доставен од својот на јавни обвинители. И ќе се произнесуваат по основ на предлогот на комисијата. Но, затоа потенцирав на почетокот, дека сите пратеници во Скопелијата на Република Македонија кои што поседуваат безбедносен сертификат, ќе може да присуствуваат на седницата на комисијата и на седницата на комисијата под хипотетички услови, ако биде се уште класифициран материјал и ако седницата биде затворена, ќе може и да го погледнат материјалот и да го прочитаат. А има ли материјалот точно на времените, кој што може да влијаат на подфакта, ако да е знам? Јас не сакам да коментирам околу материјалот, она што ме прашавте, првично и дадов одговор. Мислам дека изјавата на господинот Коле Штериов, како тогаш ми председател на Советот на јавни обвинители, е сосема иста, односно дека во материјалот има дури и премногу елементи, кои што се доволно добар основ за поведување и за решување на ставката за разрешување на специјални јавни обвинители. Можете да се сеја на заключувањето меѓу затворена седница и јавна седница? Како? Дека ли гласањето на заключувањето? Ако е затворена седница, дај се гласа со електронскиот или со предотвискиот? Значи, за да се затвори седницата, треба потребност. Не се за заключувањето? За заключувањето треба просто мнозинство. Не е предвидено на комисија класифицирано мнозинство. Класифицирано мнозинство е предвидено на пленарна седница, каде што би треба потребно мнозинство, во конкретен случај 80 пратеници и дополнително валидирано мнозинство, односно поголем број од пратениците кои што се пратеници на помалите етнички заедници. Изгледувањето на комисијата исто со затворена врата ќе биде или? Тоа го објаснував.
материјалот во оваа фаза е загрлив, јас ќе побарам од своите најавни одредители да го декласифицираат, за да ја пазим формата на законот, кој што дозволува комисијата сама, а не по предлог на своите најавни одредители, да одлучи дали ќе заштити дел или целиот извештај кој што е добиен од страна на своите најавни одредители. За да се затвори седмица, да ги треба кретат и членовите на комисијата да се произнесат. А вас не знам как кој треба да бидат дворени и затворени. Не бидат рековце дека... Мој личен став, мој личен став е дека најдобра опција во конкретна на ситуација е својот на јавни одредители да не класифицира материалот на комисија да се држи од пред отворени врати, но со присутство на индивидуалните јавности. Прашање за друга тема. Да, бојде. Дали може да не сообщите нови информации во што се преговорите за ќе ми извините, но она последна луда која што вчера владната ја имале политичките партии, не сум се уште изпрофилирано во чекуваја кој што се вземени во луда тема, така да ви замоли нова тема да... Не може ново да ви кажа, да ви кажа нешто од това една скривена, но тоа нема и вас да ви помогнат. А другата за подпис? Ние имавме до сега неколку среди, кои пред помолите практично. Разговарате, дадете сме од поимање на тоа како подпис треба да се одржи во Република Македонија. Оно што го предлага владата на Република Македонија, нас не ни личи на закон, ни личи на декларација на воля за подпис. Тоа што владата си дозволува за законот да предвиди сите конкретни активности и методи што треба да бидат предземени во врска со подготовката за подписот, да бидат регулирани со подзаконски акти, каде што собранија и ние не би можеле да имаме ни кури, нити контрола. На тој аспект сите наши предлози се поврзани со стандардите на Евростат, околу спроведување на подпис, ништо не излегува нашите предлози на одборото, но бараме со закон да бидат поставени тие елементи, за да се обрадијате целосно и се надевам консензуално има доверба кон спроведување на евентуален нов подпис во Република Македонија. За жал, подписот во Република Македонија секогаш имал и заради уставните компоненти поврзани со процедуралноста на населението во Република Македонија, секогаш ќе има политичко значење на тоа аспект, се дека примарно е да се обезбеди политички консензус во Соединените на Република Македонија за квалитетот на попис. Немаме проблем да има попис, но вараме кој да биде квалитетен и да биде покриверен на државите на членки за да спорите. Кога да ми да се следва на паксо? Па ова не дадам, нямаме планирано. Следва, вероятно, на една. Ако нема други прашања, ви благодарам.